специјално денеска само за вас, драги мои гледачи, рецепт од целото љубојно, каде што само овде се приготвува и никаде на друго место. Тоа е рецептот питули. Питули. Тетка Милица, добре дојде во нашата емисија. Добре ве најдов и мило ми е што дојдовте во нашето село да ни посетите. Леле, убавина овде. Не се знае од ова природа што е пубаво. Нашето село е природно надарено со убавина. Така. Од вода, вода. Од гора, гора. Сместени сме во подножјето на Баба Планина со врвот Пелистер. Во подножјето и на западната страна излегуваме на Преспанското езеро. Тетка Милица ми кажа дека направила однапред тесто големо, оти ние сме многу, сакаме сите да се најадеме од питулите. Така, ама треба. Сега ти ке ни покажеш како се прави тестото за питули. Повели. Како прво се турва вода. Вода во едно тенџере. Во едно тенџере. Од прилика. Колку вода? Не, пола кило да има. Половина литар. Е така. Добро. И половина литар брашно. Половина килограм брашно. Е така. Малку сол. Малку сол. Малку шекер. И квасец. Сега еве водата ја туривме. Добро. Сега ќе земиме квасецо. Ја туриме квасецо. После ќе туриме малку солче. Малку шекер. Една кафена лажичка сол, една кафена лажичка шекер. Е така. И брашно. И брашно. Ова смеса, вака подготвена, мене ми наликува за младите домакинки да им е појасно, како смеса за палачинки, меѓутоа во малку подебелко од палачинки. Малку погусто. Е така. Ова треба смеса да се остави да стаса, да стаса, да надојде. Е така. Колку време се остава на сонце, дома на топло? Ами пола сат треба. Половина час. Ние сега ова смеса ја ставаме настрана да ни стасе, а ќе ја земеме веќе претходно подготвената смеса за питули. Сега како ќе ги печеме? Сега ќе почнеме да печеме на шпорето. Ајде. Го зевам тенџерето тука и една полна кутлача. Ета. Колку што фаќа кутлачата? Може на појке места да се, ако е добро шпорето вгорено, може на појке места да се фрли. Евак. Леле, убавина, нареди. Не, доста е. Доста е, по три? Доста. Убавина. Таму, кај што ќе пијачи најубо, таму се. Овие гледам, забележувам, како ги сипа, они се зголемија. Е, си, така се. Поради присуството на квасецот. На квасецот, аха. И се ќе име овие малку шупелчина. Кимат и да загине меурчиња. Ово, меурчиња, да загине тестото, се не се префрли, ваму, кај што е потивки огано. За да изврие убо треба. Да изврие. Да изврие тестото. Тестото да изврие. Аха, така. А истото ќе се повтори. Значи по стапката се повторува додека не го потрошиме. Да се потроши. На сите ни е задоволство да се придружиме во правењето на овие питули. Тука и нашата домакинка Елида, таа ќе продолжи со печењето на питулите. А сега, тетка Милица, ти што треба да направиш? Јас сега треба да направам да и прскам се веле. Колку масло ќе ставиш во него? 100 грама. Е така. Стави тука 100 грама. Ето.
толку. Ке го ставиме на огано да се загрее маслото. Така, да се загрее маслото и ќе фрлиме малку вода. Треба 100 грама масло, 1 филџан за кафе вода и 2 супени лажици шекер. Еве, веќе врие, меури излегуват, ајде тетка Милица. Ќе оставиме овдека, ново земјено панче. Супер, така. Ева. Следете го ова добро, знам дека ќе ве предизвика дома да го направите ова. Значи, едно по едно, така. Се ќе фрламе орей. Орей. Евака. Значи, шекерот отиде всушност кај маслото не, и кај... Не, и шекер ќе фрламе сега. И шекер ќе фрлиш од озгора. Така. Вака. Оф. И шекер. Јас добив со протекција, другите ќе чекаат на ред. Леле, тетка Милица, убавино. За сите кима. Сега збори ти, тетка Милица, јас сум зафатена. Да заличи. Браво, тетка Милица. Ајде, нека слика е се. Нека слика е. И тулите сореви се готови. Сега ќе видите како ќе ги направиме со лук и со сирење. Да видиме што се е потребно за преливот на питулите со лук. Што ќе ставиме да се зоврие? Масло? Масло. Исто колку и предходно? Исто колку предходно, малку помалку. 100 грама? Ето, доста. Ето, 100 грама. 100 грама. И вода. И вода, 1 филџан за кафе. Е, така, не многу не трябва. Доста. И? И солче малку. Сол. Ово солче. А лукчето кога го додаваш? Луку најсетинот кој ќе заври. Кога ќе зоврие? Кога ќе предходно, заври, предходно и столчениот лук во вода. Во вода. Ништо нема ни сол тука, ни ништо нема. Клај го да се зоврие. Ставаме малку од смесата со лук и вода во ова течно што зовре. Масло, вода и сол. Сега така. Што се прави? Сега, на питулата. На питулата се фрла од соливото. Добро. И сеќе кајме сирење, такво, сирењето сирење на овче. Е, така, одмели. Ти прави ги, а јас да ги превртам овие. Мислам дека се и готови. Значи ја натопувате питулата во смесата. Да. Ајде. И се така ред на ред. Така се ред по ред ќе наредиме. Ова е сега последнати, како побиче ти цвеќето ќе го направиш. Е, цвеќе ќе му направам. Ево, цвеќе и цвеќе, кај ми да личи.
Многу се вкусни, толку се вкусни, лапни, голтни се. И сега уште една чинија, тетка Милица ќе наполни, а тоа е само со лук. Значи посни. Само со лук, масло и вода. Домашните питули од село Љубојно се веќе готови, јас ќе ве послужам. И заедно на трпезата сме со нашите домакини од Стара Чешма, Елида, Славе и тетка Милица, нашата домакинка. Прво да почнеме како што е редот, нели, од мажот. Со што сакаш, Славе, да пробаш? Со лук. Повели, Елида, и ти? Или сакаш со сиренце? Со сиренце. Ајде. Повели, јас ке се земам да ги пробам овие што се со сирење и лук. Пријатен ручек нека ни е. Пријатно и добре ни дојдовте. Добро ве најдовме. Да сте живи и здрави и бада ни дојде. Амин, амин. Во ваква убавина секогаш ке доаѓаме. Од Господ природно ни е селото. Природа имаме и е, навистина, се многу вкусни. Домакинот, како што и си личи секоја добра куќа, не послужи со нивното домашно вино. На здравје нека ние, тетка Милица. На здравје, зарно и за убаво. Почитувани гледачи, ние остануваме овдека во овој Божи рај да уживаме заедно со домакините. Со вас се гледаме во следната емисија «Вкусот на традицијата» со ново изненадување. Довидување.